пред автономијата на универзитетот не е само еден уставен Елдорадо, туку е основа и суштина за развој на критичката мисла воопшто во целото општество и не може да се зборува дека нашиот протест помина незабележано, затоа што министерот го искоментира истиот протест, дека не пофали дека истиот поминал мирно и ја пофали формата во која поминал, но остана нем за нашата аргументација, сеофатна аргументација на 6 страни што ја понудивме. И иако беше испратено барање до универзитетите за изјаснување за конкретната мерка, тоа беше испратено проформа, како што изигнорира нашата аргументација, ги изигнорира и ставовите на досега изјаснетите факултети, кои што категорично отфрлија мерката и кажа не за екстерното тестирање, а за да биде уште поиронично, иако го отфрлија екстерното тестирање, министерот предложи, и тоа нивните идеи добија форма на предлог за донесување на закон, нови 5 измени и реформи за кои што најзасегнатите страни не беа исконсултирани и воопшто не беа прашани. Ние како студентски пленум апелираме до сите засегнати страни да се изјаснат за предложените измени, да го кажат својот став и сметаме дека не може да бидат донесувани вакви измени, како што е целата досегашна практика за измените во Законот за високо образование, без диалог со сите засегнати страни, затоа што сепак државата останува на нас студентите, кои што треба да носиме утре, а не да се прави врз нас тестирање. Сака владата да спроведе тестирање за да го провери квалитетот, по пат на квантифициран метод. Тоа сметаме дека не е во ред и се уште се прашуваме зашто се обидуваат сите институции да го дискредитираат институционалниот пат за ползување на нашите демократски права и не приморуваат да веруваме во оние вон институционалните. Власта не сака да си ја слушне собствената младина, младината на која треба да ја остави оваа држава понатаму. Едноставно не сака да ја слушне, треба да биде горда на таа сеопфатна аргументација која ние ја понудивме во 6 страни, во која укажуваме на противуставноста, на провизорноста на ваквата мерка, на која укажуваме на слабостите и на тоа како на мала врата пробува извршната власт да изврши директен упад во автономијата на универзитетот. Не знаеме понатаму како едноставно да го анимираме, како да допреме до свеста на власта, моментално да ги слушне нашите барања и едноставно да се одважи, да не седне на маса, заедно академската јавност, професорите и студентите од една страна и власта како заинтересирана страна, се со цел сите заедно да придонесеме за една успешна реформа во високообразовниот систем, да оставиме и за нас и за идните генерации една подобра иднина, надеж дека едноставно можат некои работи да бидат средени во нашата држава, едноставно да оставиме иднина, едноставно таа практика на одлив на млади мозоци да ја прекинеме и да ги натераме студентите, да им понудиме нешто содржајно за да останат во оваа држава, затоа што ние утре сме оние кои ќе се упатиме во после излегување од факултетите во општествените сфери и ќе придонесеме за развојот на оваа држава. Едноставно мора владата да ги слушне, да го слушне гласот на студентите. Студентскиот пленум и во своите барања кои ги упати до Министерството за образование првично по подоцна и до владата на Република Македонија, категорично кажа дека не се согласува со концептот на државен испит кој е моментално понуден. Кога ние категорично укажуваме на неуставноста и на провизорноста на оваа мерка која сме убедени дека нема да вроди со плод и дека нема да донесе никакви суштински промени, не планираме и не се осудуваме да влеземе во некаква дискусија за техничките работи. И тоа и за начинот на спроведување на државниот испит. Едноставно таа мерка ја отфрламе како погубна за високообразовниот процес во Република Македонија. Ние сите институционални патешта ќе ги исцрпиме. Исто така ќе упатиме и барање да не поддржи председателот првично како професор, затоа што сепак он е граѓанин на оваа земја и професор, потоа е председател на Република Македонија, ќе бараме и од него да не поддржи, да се одважи и едноставно да ги слушне и он барањата на студентите и да придонесе во овој процес на добро реформирање на високото образование. Рековте дека вон институционално ви останува да делувате, значи не ја исклучувате можноста од нови протести? Не ја исклучуваме можноста од нови протести, точно.